ги отвораме вратите за избор на нов состав, односно за независна и професионална државна комисија за спречување на корупцијата. Со предлог законот се прошируваат надлежностите на комисијата, со цел таа да стане тело кое суштински, а не само декларативно, ќе застане на патот и ќе се спротистави на корупцијата во државата. Македонија има потреба од таква силна и независна институција. Имајќи ја во предвид важноста, но и итноста од нов состав на Антикорупциската комисија, во овој закон пред пратениците ќе се најде по скратена постапка и со европско знаменце. Очекувам, апелирам и ги повикувам сите пратеници да покажат дека се навистина за борба против корупцијата и да го поддржат предлог законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Крајно време е да прекинат блокадите и деструкциите. Партиските интереси треба да се стават на страна. Независно, професионално и силно регулаторно тело кое ќе се бори против корупцијата е во интерес на целокупното општество. Време е Македонија конечно да добие вистински, силна и целосно независна државна комисија за спречување на корупција. Така се гради држава по европски стандарди.